Ќе се посветиме на целосно реставрирање и одржување на спомениците од НОП, порача на денешната пресконференција од Менкова колиба носителката на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ во Куманово, Елена Доцевска-Божиновска. Таа, заедно со потпретседателот Владо Мисајловски, пратеникот Бране Петрушевски и други активисти, символично засадија седум садници во спомен на 11 октомври, денот на Народното востание, и во најава на, како што рече, создавање на нова иднина. На одбележувањето на еден ваков голем празник, силно врежан во историјата на македонскиот народ, од некои луѓе кои денеска најлицемерно се поклонуваат на спомениците и положуваат цвеќе, треба жестоко и силно да се реагира. Меѓутоа, нашите предци вградени во слободата која што ја живееме денеска и коските нивни оставени токму за слободата која што ја живееме секојдневно, не заслужуваат ниту препукување, ниту расправи. Заслужуваат едно искрено одбележување и вистинско одбележување, меѓутоа заслужуваат исто така и учење и пренесување на вистински историски факти, а не нивно ублажување или менување или заборавање. Потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ Мисајловски, честитајќи го големиот празник, рече дека со промена на локалната самоуправа ќе се уредат и сите значајни историски локалитети кои сега се запуштени.